Здраво, здраво. Продолжуваме понатаму со зборови поврзани со тело. Се надам дека веќе ги научивте оние зборови кои што беа поврзани со глава. Сега одиме со останатите делови од тело, ќе ви ги кажувам оние побитните делови и плюс уште некои од органите во телото. Започнуваме од почеток. Грб, der Rücken. Рамења, die Schulter. Гради, die Brust. На тој дел од телото се наоѓа и der Arm или die Arme, рака, раце. Die Hand, die Hände, рака или заедно дланката со прсти се нарекува die Hand. Прсти на раце, der Finger или во множина die Finger. Стомак на германски е der Bauch. Папок, der Nabel. Ребра, die Rippe. Срце сигурно веќе сте го слушнале, das Herz. Срце. Слезенка, die Milz. Крв, das Blut. Бели дробови, die Lungen. Црн дроб, die Leber. Бубрези, die Niere. И има уште многу зборови, делови од тело кои што можеме да ги спомнеме, меѓутоа не може се одеднаш и не може се одеднаш да се научи. За оние што сакаат повеќе, веќе имаме подготвено скрипта со медицински термини и со повеќе делови од тело, која што можете да ја нарачате на линкот во описот на оваа видео. Ве поздравувам и ви посакувам се најдобро. Tschüss! Со нас учењето германски е полесно. Онлайн часови, видеа на YouTube, скрипта прилагодена за вашите почетнички потреби. Освен зборови и реченици на германски јазик, добивате и превод на истите и како се читаат напишано со кирилица. Доколку сте заинтересирани, нашата скрипта можете да ја порачате на линкот кој што го имате во описот на оваа видео. Левел едукативен центар.